Купра во Минхен ги насочи светлата на рефлекторите кон освојувачот на темнината, провокативниот Дарк Ребел, настанат според сугестиите на купувачите. При неговото обликување шпанските дизајнери земаа предвид преку 270.000 конфигурации од членовите на Купра Трајб. Податоците собрани од виртуелниот хиперконфигуратор се имплементирани во финалниот дизајн на Дарк Ребел, кој за 4 месеци прејде од виртуелниот во реалниот свет. Резултатот е чистокрвен електричен спортист со две седишта со футуристички изглед, со складни пропорции кои ја поттикнуваат страста и го докажуваат бунтовничкиот начин на размислување на марката. Обоен во енигматична темна виолетова нијанса со различни бакарни акценти, изгледа храбро подготвен да ги помести границите, рушејќи ги сите постоечки стандарди и пркосејќи на сѐ она што сме навикнале да го гледаме кај стандардните автомобили. Чудниот начин на размислување доведе до тоа и покрај јасното значење на неговото име, осветлувањето да биде клучен елемент во неговиот изглед. Радикално остриот преден изглед обележен е со иконскиот триаглест светлосен потпис кој излегува од каросеријата, оживувајќи го автомобилот. Концептот на ова осветлување е заснован на разбивањето на логото на Купра на три триаголници кои се применуваат како дневни светла. Со широките рамења, долгата хауба и ниската асиметрична кабина, акцентот е ставен на возачот и неговото задоволство во возењето. Седиштата се одвоени со централниот гребен, а за патниците да се чувствуваат покомотно, на таванот е поставена термокамера која ја следи температурата во кабината. Накратко, Дарк Ребел е создаден да отвори нова димензија во која желбите и емоциите стануваат обсесија. Тоа ќе го овозможи електричната механика за која во овој момент не стана збор.